Добро вече. Централно издание на вестите, во нив ќе гледате. Наќе Чулев, нов предлог на ВМРО-ДПМНЕ за министер за внатрешни работи. СДСМ немаат забелешки. Ден пред истекот на рокот, власта и опозицијата се договорија за составот на техничката влада. Јас нема да дозволам да го имаат тоа задоволство, да избегаат од избори, а после изборите одговорност. Секоја година се помалку бебиња во Македонија. Половина градови се уште го чекаат првороденото во 2020-та. Парите и дискриминацијата најголеми виновници. Дешава така Македонија, не? Треба да воведе воредни мерки, особено околу статусот на жената мајка. Заменичката на Катица Јанева, утре сведок во рекет. Треба да открие кој и како се носеле одлуките за предметот Империја, против Орце Камчев. Го крие ли Македонија гробот на Александар Македонски? Контроверзниот Паско Кузма тврди дека ја знае точната локација каде е погребан големиот војсководец. Просторот кај големите гробишта Пајонски, што ги викаме, големите стари Пајонски гробишта, кај Сармарници. По една недела неизвестност околу кадровското решение за министер за внатрешни работи, власта и опозицијата конечно со договор. ВМРО-ДПМНЕ даде нов предлог. Наќе Чулев од Агенцијата за разузнавање ќе биде прв полицаец до изборите. СДСМ и ДУИ се согласија. Во собранието сега ја чекаат оставката на премиерот Зоран Заев, а потоа и предлогот за нов владин состав од идниот технички премиер Оливер Спасовски. Деталите од Андријана Ласова. ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ постигнаа договор за составот на техничката влада. Наќе Чулев е предлогот на ВМРО-ДПМНЕ за технички министер за внатрешни работи. По последните телефонски консултации меѓу Заев и Мицкоски, од партијата соопштија дека Чулев е надпартиски кандидат, дипломиран криминалист со постдипломски студии по мир и развој, а работи во Агенцијата за разузнавање и има искуство во безбедносната политика. Тој во периодот од 2013 до 2017 бил прв човек на агенцијата, а потоа уште две години генерален помошник на директорот. Чулев е втор кандидат на ВМРО-ДПМНЕ, откако предходно власта го одби Драган Ковачки со образложение дека е против уставен предлог и се работи за униформирано лице. Мицкоски рече дека власта има отпор кон професионалци и според него отфрлањето на Ковачки е неправда. Принципите и вредностите ги детектираат како антитело и ги отфрлат. Не сакајки да се промени, не сакајки да се соочи со своите слабости и недостатоци. Професионалците не се природната средина ниту за Оливер Спасовски, ниту за Зоран Заев. Тие сакаат да бидат обкружени со луѓе, нивни обожаватели, клиентелисти и материалисти. Од владачката партија немаат забелешки за новиот предлог. Велат ги исполнува условите да биде дел од техничката влада. Со овој предлог на ВМРО-ДПМНЕ не се крши уставот, не станува збор за воено или униформирано лице и не е ниту лице под обвинение. Со тоа се исполнети условите предлогот да оди на гласање во собранието, заедно со целата преодна влада, која треба да ги спроведе изборите на 12 април. Според изборниот законник, Заев утре треба да поднесе оставка. Откако собранието ќе ја констатира, председателот Пендаровски мандатот за формирање влада треба да му го предаде на техничкиот премиер Оливер Спасовски, а потоа сите кандидати да бидат изгласани во собранието. Владата, задолжена за организирање на изборите на 12 април, треба да биде изгласана најдоцна утре на полноќ. Премиерот Зоран Заев на својот Facebook профил објави дека е предложено ново законско решение за амбасадори што ќе ја штити дипломатската служба во иднина, давајќи предност на кариерните дипломати. Од 2017 до сега 87,5% од лицата кои се именувани за амбасадори се кариерни дипломати. 35 од нив се професионални, а само 5 се политички решенија. За споредба во периодот 2006-2017 година, соодносот меѓу професионалните и политичките решенија бил 42,3%, или во реалноста 33 кариерни, 7 вработени непосредно пред испраќање и дури
45 политички решенија, напиша Заев на Фейсбук. Со новото законско решение се предлага бројот на шефовите на дипломатско-конзуларните представништва од кариерните дипломати да биде 80%, а посебно внимание е посветено на структурата и раководењето со организацијските единици во Министерството. Судењето за рекет продолжува утре во Кривичниот суд. Обвинителката Елизабета Јосифовска, заменичката на Катица Јанева во специјалното јавно обвинителство, ќе сведочи за тоа како се носеле одлуките во СЈО. Особено онаа на која е подпишана токму Јосифовска за враќање на пасошот на бизнисменот Орце Камчев, осомничен во случајот Империја. Михела Димовска има повеќе. Некогашната прва заменичка на Катица Јанева во СЈО, обвинителката Елизабета Јосифовска, е повикана утре да сведочи во судската постапка за рекет. Таа беше меѓу првите повикани сведоци за овој случај уште во истрагата, а својот исказ пред обвинителката Вилма Русковска го даде уште на 12 август минатата година. Неколку дена пред исказот, Јосифовска во изјава за медиумите потврди дека била подпишана на документот за враќање на пасошот на бизнисменот Јордан Камчев, еден од осумничените во случајот Империја. Таа истакна дека одлуката за пасошот била по налог на Катица Јанева, но бидејќи незината шефица во тој момент била на одмор, таа како прв заменик била должна да ја потпише. Јосифовска нагласи дека немала никакви сознанија за криминални действија околу враќањето на пасошот на Камчев. Судењето за рекет во фаза на испитување на сведоци. Освен Орце и Јана Камчеви, досега сведочаа собственикот на езимите акционер во Бетон Штип Зоран Чомитровски, кој на кој конзул на Латвија во земјава, гевгелискиот бизнисмен Томе Главчев, собственик на конфекција, адвокатот Сашко Бошков, екс-вработениот во 1ТВ Христијан Баневски и кукњата помошничка на Боки 13, која набраа кои политичари, бизнисмени и новинари биле негови гости. Како сведок на предходното рочиште требаше да се појави и екс-маркетинг директорот на One Виктор Доневски, но беше констатирано дека тој не е во Македонија. Судиката која го води случајот Васка Николовска Масевска уште на првата расправа ги закажа следните рочишта за овој предмет, па така за јануари во судскиот календар се закажани 11, а во февруари 20 рочишта. Македонија тргнува во дипломатска офанзива за членство во Европската Унија. Министерот Никола Димитров во интервју за Канал 5 најавува засилени активности за добивање датум за преговори. Ќе биде многу од помош ако собранието успее да го усвои двотретинскиот закон за јавното обвинителство. Реализацијата на буџетот за 2019 година е одлична, вели министерката за финансии Нина Ангеловска, информирајќи за тоа како и за што трошела државната каса во текот на изминатата година. Истакна дека е особено задоволна од реализацијата на капиталните инвестиции во последниот месец од годината. Бројките говорат за добрите резултати, бројките говорат дека економијата е во одлична кондиција, буџетот се реализираше, ликвидноста на буџетот е одлична, ги видовме бројките за реализацијата за 2019 година, во однос на економските проекции, како што гледаме заклучно со третиот квартал, бруто домашниот производ има раст од 3,6%, што е над проектираниот 3,5% за оваа година, додека за 2020 година проекцијата е 3,8%. Она што ме радува, што е многу важно да знаеме, е дека се работи за широко базиран раст. Лимитот за плаќање во готовина од 500 се зголемува на 3000 евра. Откако собранието неколку дена пред нова година ги изгласа законските измени на иницијатива на неколку пратеници, министерката за финансии вели, ваквата одлука ќе ја разгори сивата економија. Катерина Капковска. Нема веќе плаќање во кеш само до 500 евра. Од сега за сите граѓани кои сакаат во готовина да платат поскапи стоки и услуги, лимитот е поместен до 3000 евра, согласно последните измени во Законот за спречување перење пари и финансирање на тероризам. Последните денови од минатата година по скратена постапка, пратениците ги изгласаа законските измени по предлог на група пратеници од ДУИ и СДСМ.
Ваквата одредба предизвика ограничување за голем број на граѓани, кои согласно со своите потреби, правото за плаќање во готовина за износ поголем од 500 евра не можеа да го искористат заради ограничувачката одредба, која наметна дополнителни обврски за граѓаните. Стои во предлогот на пратениците. Прв на социјалните мрежи се пофали пратеникот од редовите на ДУИ Артан Груби. Тој на својот Facebook профил напиша: Собранието усвои уште едно наше ветување до диаспората и домашните стопанственици, прифаќајќи ја нашата иницијатива за промена на законот за спречување перење пари и финансирање тероризам. Министерката за финансии Нина Ангеловска вели дека одлуката е на пратениците, а не предлог на финансии. Според неа, прагот од 500 евра би можел дополнително да ја разгори сивата економија. Имавме прилика пред 2 месеци да имаме една тркалезна маса на тема борба со сива економија и многу од засегнатите страни и представници на комори истакнаа дека можеби прагот е поставен на прениско ниво, односно дека дури влијае можеби на, ако немаме соодветен механизам да го тоа да затвориме, дека може би дури би влијала на дополнително разгорување на сива економија. Какви биле ефектите ќе се анализира, но Ангеловска вели дека останува стратегијата со Народната банка да се намали готовинското плаќање. Инаку ограничувањето на износот за плаќање во готовина до 500 евра на сила се одржа само половина година. Измените се направија во време кога министер беше Драган Тевдовски. Бизнис секторот бурно реагираше на ваквата одлука, велејќи дека на тој начин ќе им се намали прометот. Но аргументите на власта тогаш беа дека токму на тој начин ќе се намали сивата економија. Секоја година се помалку бебиња се раѓаат во Македонија. Половина градови се уште го чекаат првороденото во 2020. Статистиката за наталитетот по земјава е поразителна. Социолозите причините ги лоцираат во неповолните економски фактори, но и се уште присутната дискриминација кон жени, мајки на работните места. За оваа тема Михајло Видимлиски. Вториот ден во новата година го донесе и првото бебе во Велес. Девојчето е родено утринава на гинеколошко-акушерското одделение во Обштата болница. Во последните неколку години во Велес нема родено бебе на 1. јануари, споредено со 2018-та, кога биле родени 505 бебиња. Лани биле родени 32 бебиња помалку. Ова повторно го актуелизира проблемот со падот на наталитетот. Социологот Илијацевски вели дека освен сигурноста во економска смисла, повеќе фактори се пресудни за падот на наталитетот. На една модернизација на сиромаштијата, тоа е она суштинското, не? Кога тоа е последено со едно чувство на бесперспективност, кога сите овие ова неколку елементи или фактори, како не карактеристики, ќе се спојат на едно место, тие го ја предизвикува таа ниска стапка, и негативна стапка на наталитет, и Македонија во овој момент е, и веројатно и подолго време ќе биде со таа тенденција. Не? Државите како што е државата како Македонија, не, треба да воведе воредни мерки, особено околу статусот на жената мајка. Статистичките податоци од година во година се поразителни. Според достапните податоци, за 9 месеци од 2019-та во земјава се родени 14.622 деца, а истиот период годината пред тоа биле родени речиси 2000 деца повеќе. Но засега статистиката покажува дека во 2018-та Македонија имала најмал наталитет во својата историја. Ако во 2010-та имало над 24.000 родини деца, во 2018-та таа бројка е нешто повеќе од 21.000. Освен малиот број на новородени деца, расте и бројот на оние што се иселуваат, со што предупредувањата на експертите се дека Македонија за неколку децении ќе стане држава на стари луѓе. Новата година ќе биде година на дипломатска офанзива за членство во Европската Унија. Вели министерот за надворешни работи Никола Димитров во интервју за Канал 5. Шефот на македонската дипломатија вели, од голема помош за евроинтегративните активности ќе биде доколку се донесе законот за јавно обвинителство. Со него разговараше Јован Дјорговски. Министре Димитров, новата 2020 година започнуваме со иста надеж како и 2019-та, дека земјава ќе го добие долго очекуваниот датум за почеток на преговори со Европската Унија. Колку се реални шансите за тоа? Мислам дека нашата задача сега е
дека велите какви се шансите и надешта и така, да ветуваме помалку, а да сработиме максимум. Мора да се фокусираме и мојата цел и целта на ова министерство во следниве неколку месеци веднаш во новата година е да продолжиме со една дипломатска офанзива, ќе биде многу од помош ако Собранието успее да го усвои двотретинскиот закон за јавното обвинителство. Тоа ќе помогне во оваа активност. Комисијата најави свој предлог за нова методологија кон крајот на јануари. Ќе има и краток извештај за преформансите реформски кон крајот на февруари, почетокот на март. Така што јануари, февруари, март се многу важни месеци за да го направиме тој пробив. И се надевам дека 19-та, ако беше година на НАТО, членството, што формално исто ќе се затвори во 20-та година, 20-та ќе биде европска година. Владењето на правото е еден од најважните услови за членството во Европската Унија. Во овој контекст, во овој период, актуелна е аферата за рекет. Кога првпат дознавте за тоа и имаше еден од сведоците тврдеше дека уште на крајот на 2018 година сте биле запознаени со аферата преку амбасадорот на Литванија. Се работи за нерезидентен амбасадор на Латвија, кој што го споменат ја има конкретниот човек, бизнесменот е почесен конзул на Латвија. На 18 октомври лани имавме разговор за време на прием, на коктел. Тој беше тогаш во Скопје во друго својство и спомена, изрази незадоволство дека во медиумите нивниот почесен конзул бил споменуван како осомничен во истрага. Толку беше, значи не се спомена ни Р од рекет. Ние го контактиравме, мојот кабинет им кажав да го побараат да се видиме со почесниот конзул за да видам за што се работи, човекот не дојде. За аферата рекет јас разбрав некаде во јуни месец, кога веќе била отворена пред истрагата од надворешен фактор. Многу е важно што има ефикасна судска развршница тоа прашање, многу е важно што има таков фокус и лупа во однос на јавноста. Меѓутоа, исто така е важно тој случај да не направи да ги заборавиме сите случаи и одговорноста која што ни треба, која што и Европа ни ја бара, од индициите за криминал од прислушкуваните разговори. Тоа ни е и конкретна задача од Европскиот Совет. И многу е важно и тие работи да течат и токму затоа е важен законот за јавното обвинителство. Земјава очекуваат и предвремени парламентарни избори до година. Што очекуваат од техничката влада и дали би земале активна улога во кампањата? Јас во првиве месеци споменав, ќе бидам фокусиран на државниот интерес. Мислам дека европските интеграции се цел за 80% од народот. Мислам дека сите големи политички партии го имаат ја имаат Европската Унија и евроинтеграциите во своите кампањи, програми. Ситуацијата во Европа е таква што домашно политичките консидерации, кога имаме избори, немаме избори, мора да бидат во втор план, бидејќи го немаме луксузот да пропуштаме шанси. Кога беше патот поголем, ние не бевме спремни, имавме уште билатерални спорови и така. Долги години сме земја кандидат, од 2005 година. Мислам дека е многу важно тој пробив да се направи, затоа ќе бидам фокусиран на тоа. Немам многу размислувано што после. Во секој случај ќе бидам како случаен политичар, како што самиот себе си се нарекувам, бидејќи немам политичка партија, ќе бидам вклучен на страната која што стратешки ќе продолжи да ја турка македонската приказна во правата насока, а тоа е НАТО интеграција, тоа да се затвори, да се отвори европскиот пристапен процес
и главната битка на некој начин стратешки ќе се пресели дома. Таа ќе биде битка против криминалот и ќе биде битка повеќе мерит, помалку клиентелизам. Тоа е, според мене, најважно за нацијата во следниот период. Јас ќе бидам цврсто на таа опција. Во каква улога конкретно ќе видиме, меѓутоа мисијата не ми е завршена и не можам да дигам раце со незавршена мисија. Предложивте нови имиња за амбасадори. Колку од нив ги исполнуваат критериумите според законот, бидејќи за никој од нив има индиции дека имаат и двојни државјанства? Јас сум задоволен од вкупниот пакет. Ние имаме во последниве 2,5 години од амбасадорите што веќе ги испративме и од овие што се сега кандидати, еден огромен скок во однос на кариерни и политички решенија. Ако во минатото кариерни биле помалку од половината, зависно како ги броиме, бидејќи дел се вработувале во Министерството непосредно пред да бидат упатени за амбасадори, ако нив ги броиме за кариерни, процентот бил 42, ако не, процентот бил 33 или една третина. Сега зборуваме за, речи си, 85-90% се кариерни решенија. Можам да кажам дека кандидат што нема да ги исполни сите услови, нема да биде упатен, се разбира. Ни предстои еден процес на изјави, на безбедносни сертификати, барање агремани и така натаму, ќе видиме како ќе оди, за некој ќе оди побрзо, за некој ќе оди побавно, меѓутоа вкупно од целиот тренд сум многу задоволен. Мислам дека има една видлива професионализација во македонската дипломатија. Според информациите на листата за амбасадорското место за Ватикан, има и кандидатка за која има индиции дека е инволвирана во судскиот спор која блокираше сметката на амбасадата во Рим. Дали го испитавте случајот во меѓувреме и каква е нејзината улога? Во оваа фаза, бидејќи кандидатите се уште не се јавни и според праксата од почит кон државата од која што бараме согласност или агреман, не можам да зборувам за конкретни имиња. Проблемот со спорот се разбира дека добро го познавам. Тоа е проблем што трае од 2004 година. Ние изминатава 2019 сме во преговори со засегнатата страна, локално ангажирано лице во амбасадата во Рим во тоа време, и сме блиску до решение да не се пика повторно под килим овој проблем, туку да најдеме едно решение за да нема штета врз буџетот и да го надминеме тоа прашање. Суштината, без да навлегувам во улогата на тогашниот амбасадор од 2004 година, ние како држава во долг период од самата независност штедиме на локално ангажирани лица. И понекогаш одиме под минимумот на услови и права од работен однос во државите каде што ги ангажираме. Од минатата година најдовме до некаде разбирање со Министерството за финансии, практично се работи за немање финансиски средства. Успеавме дел од средствата да обезбедиме и одиме амбасада по амбасада, го решаваме овој проблем. Имаме судски спорови и во Мадрид, и во Анкара, значи не се работи баш само за еден, а суштината на проблемот е што мораме барем минимум условите за вработување, социјално осигурување, здравствено осигурување и минимална плата за локално ангажираните лица, персонал во амбасадите. И сега дел од ДКП-ата ги решаваме постепено во рамките на овозможените финансиски средства. Министре Димитров, ви благодарам за овој интервју. Благодарам на вниманието и среќни празници до гледачите и до вас. Благодарам. 12 години по неговата трагична смрт конечно се уредува вечното почивалиште на најголемата македонска музичка звезда Тоше Проески. Од општината велат дека на располагање има 10 милиони денари и очекуваат градежните активности да завршат до април годинава, пошто гробот на Тоше ќе биде достојно место на кое ќе може неговото семејство, но и неговите фанови да му искажат почит. Зоран Момировски со деталите.
На Гумење започна градбата на спомен обележјето и вечното почивалиште на македонската поп икона Тоше Проецки. Дискретно, далеко од јавноста, веќе два месеци, интензивно се работи на уредувањето на овој простор, кој 12 години беше препуштен сам на себе и на времето минато по смртта на Проецки. За градажните активности за она што се работи на Гумење, никој јавно не сака да говори. Така инсистирало семејството Проецки, а овој неформален договор го почитуваат и надлежните од Крушевската локална самоуправа. Единствено што информираат е дека парите за овој дел од целината на Гумење се обезбедени и ставени на располагање. За 10 милиони денари треба да се уреди просторот и да се изгради спомен обележето во кое покрај гробот на Тоше Проецки ќе има уште два за неговите родители. Изградбата на спомен обележето треба да заврши до крајот на април, а со тоа и уредувањето на просторот, за кој во изминативе години со право имаше сериозни критики, а во секоја пригода реагираа крушевчани и подржувачите на Проецки, како од земјава, така и од странство. Барањата беа да се направи достојно почивалиште на балканската поп-звезда Тоше Проецки. Контроверзниот македонски археолог Паско Кузман со тврдење дека знае каде се наоѓа гробот на Александар Македонски, но точна локација не сака да открива, бидејќи стравува дека таквото сознание би предизвикало Трета светска војна. Деталите од Игор Манасиевски. Сите испитувања укажуваат дека гробот на Александар Македонски се наоѓа кај Марвинци. Ова го тврди Паско Кузман, поранешниот прв човек на Управата за заштита на културното наследство. Станува збор за просторот кај големите гробишта пајонски, што ги викаме, големите стари пајонски гробишта, кај Исар Марвинци, каде што има околу 10.000 гробови и не е ништо чудно да се заклучи дека некаде тука се наоѓа гробот на големиот војсководител. Е, сега тоа се, реков, се заклучува и врз основа на литературата и старите извори книгите. Паско Кузман своето археолошко мислење го темели на археолошките предпоставки на кои укажува археолошкиот терен, а тврдењето го темели и како теорија спротивна на онаа прифатена од римско време, за која постојали антички извори кои укажуваат дека мајката на Александар, Олимпија, преку еден од неговите најблиски генерали, организирала да се направат две кочии, од кои едната заминала за Египет, а вистинската да го донесе телото во родната Македонија. Но и кога е донесено телото морало да биде тајно закопано, за да не се користи за преземање на власта. Ако објавам каде точно е гробот на Александар, може да дојде до Трета светска војна, вели Кузман, кој ова сознание за денешницата го споредува со откривањето на гробот на Исус. Која би се открило сега во овие околности, во овој зоврен свет, од светски болци, тогаш би се случило нешто кое не би било добро. Најпрве со комшите би имале проблеми, а потоа и со нивните подржатели, така да би можело да дојде до непосакани последици ситуации во смисла која што ве кажам. Паско Кузман од 2006 до 2013 беше директор на Управата за заштита на културно наследство. Во јули 2014 беше осуден на 3 години казна затвор за случајот за незаконско откупување и продажба на археолошки предмети, познат во јавноста како Фаланга 2. Американската филмска академија го соопшти списокот на филмови кои влегоа во најтесен избор за наградата Оскар во 9 категории. Меѓу кои и филмот «Медена земја» во две категории. Македонскиот филм ке се надпреварува во категоријата документарни филмови, во кои влегоа 15 од првично предложените документарци. «Медена земја» е и еден од 10 номинирани во категоријата меѓународен филм, порано позната како филм за странски јазици. За номинациите за Оскар гласањето почнува денеска и ке трае до вторник, 7 јануари. Годинешното доделување на Оскар ке се одржи на 9 февруари во Долби театарот во Холивуд во Лос Анджелес. Со повеќе информации следете не во последното издание на вестите во денот во 5 минути. Пријатна вечер.